Судневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. 22-та досега публикувани мозаици во Охрид се вистинско богатство кое со поголема промоција може да достигне високи дострели во областа на туризмот, смета конзерваторот на мозаици Никола Упевче. Од 30 септември до 3 октомври во Охрид повеќе од 150 студенти од 30 на европски држави ке учат и ке ја запознаваат македонската традиција и култура. Од година во година бројот на заинтересирани студенти за сместување во Државниот студентски дом Никола Карев, Охрид се зголемува. Со последната трка, маратонот на 2000 метри, каде право на учество има сите учесници од сите дисциплини и официјално заврши 15-та интернационална кајак кану регата. Покрај ова во дневников избор на вести од меѓународниот спорт, но и избор на вести од светот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Автентичните мозаици со кои располага Охрид можат да привлечат голем број туристи. Во Охрид досега публиковани 22 мозаици. Студентскиот дом Никола Карев подготвено ги пречека студентите. Лидерите на Европската Унија се обврза да подготват визија за поатрактивна и поуспешна Унија. Останете со нас, дневникот започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. 22-та досега публикувани мозаици во Охрид се вистинско богатство кое со поголема промоција може да достигне високи дострели во областа на туризмот, смета конзерваторот на мозаици Никола Упевче. Според него почвата на која подлежи овој град крие многу нешта, па со ископување на одредени локалитети. Во иднина се очекува да се пронајдат уште неколку мозаици кои би требало да бидат публикувани и интересни за туристите кои го посетуваат Охрид. Потребна е многу поголема промоција во светот. Автентичните мозаици со кои располага Македонија можат да привлечат голем број туристи, особено влюбеници во културното наследство. Градот Охрид со досега 22-та регистрирани мозаици во градот поседува огромен потенцијал, но потребна е нивна соодветна презентација во светски рамки, вели мозаичарот Никола Упевче. Според него самата почва на која подлежи Охрид крие многу нешта, па со ископување на одредени локалитети во иднина се очекува да се пронајдат уште неколку мозаици кои би требало да бидат публикувани интересни за туристите кои го посетуваат градот. Според него постоичките се наоѓаат во одлична форма, ама сепак бараат секојдневна грижа од надлежните. Ние имаме огромен потенцијал, значи самото Охридско езеро има 22 регистрирани локалитети, но тоа не значи дека е крајната бројка на локалитети кои постојат. Сигурно под многу постари куќи, каде што не се ископувало, постојат уште многу други мозаици, многу други објекти кои би требало допрво да се истражуваат, публикуваат и објават. Нашите мозаици се во добра состојба. Нормално тие, како секоја една работа, бараат нега. Бараат одржување, константен мониторинг и константно грижа, константна грижа за нив. Упевче додава дека оваа тематика доста значена од причина што ќе допринесе до уште поголем развој на туризмот во поглед на пораст на бројот на туристи од Балканот и пошироко. Да, ние уште од почетокот нашата идеја беше, кога првпат уште се состанавме, да направиме еден регистар на мозаици кои ги поседува овој регион, а кои се недоволно истражени и публикувани и презентирани. Ова сигурно ќе допринесе туристичкиот развој на туристичките рути во овој регион. Значи не само во Македонија, туку и туристите кога патуваат, патуваат и низ Хрватска, патуваат низ Србија, патуваат низ сите околни земји во Балканскиот полуостров.
Според Мајо Франковик, од Централниот институт за конзервација во Белград, мозаиците се важно културно наследство кое треба да се негува и доволно да се промовира за луѓето да знаат дека Балканот е мозаично подрачје кое изобилува со такво автентично наследство дамнина. Од таа причина, изминатиот период се организираат разни симпозиуми со цел да се направи одлична комуникација помеѓу земните представници од Балканот. Па, наравно, наш цел простор и бивши Југославија... Треба да го промовираме ова наследство, бидејќи не се знае многу за него. Секогаш сите мислат дека мозаиците се на Медитеранот, во Северна Африка, на Блискиот Исток, додека ние на вистина имаме преубави примероци на мозаици. Затоа се одлучивме да се споиме со колегите од Балканот и да направиме база на податоци за мозаиците во регионот, да знаеме до каде сме и што уште треба да направиме со цел за ова културно богатство да дознае целиот свет. Мозаиците се само уште еден дел од нишката која го прави Охрид бисер меѓу градовите. Посебен, оригинален и автентичен, а сепак посакуван за дегустација од луѓе припадници на разни страни на светот. Оваа тематика е само чекор плюс до нови дострели во областта на туризмот. Од 30 септември до 3 октомври во Охрид повеќе од 150 студенти од 30 на европски држави ќе учат и ќе запознаваат македонската традиција и култура како дел од проектот Охрид Джем за културна размена во организација на меѓународната студентска организација Борд на европски студенти по технологија BEST. Тие во градот со најстарото езеро во Европа ќе крстарат, но и ќе оформуваат пријателски комуникации со македонските студенти. Повеќе од 150 студенти од 30 на европски држави ќе бидат дел од проектот Охрид Джам за културна размена, што во организација на меѓународната студентска организација Борд на европски студенти по технологија BEST од 30 септември до 3 октомври ќе се одржи во Охрид. Во рамките на проектот, студентите од цела Европа ќе имаат можност преку најразлични активности, како шетање и истражување на градот Охрид, интернационална вечер, крстарање по Охридското езеро, но пред се со дружба и разменување на искуства со македонските студенти, поблиску да се запознаат со македонската култура и традиција. BEST е непрофитна и неполитичка организација која на студентите им дава можност да го прошират своето знаење за теми кои го надополнуваат нивното образование преку организирање академски курсови, инженерски надпревари, симпозиуми за едукација, тренинзи и културни размени. Нивна интенција е континуирано да придонесуваат кон сближување на студентите од цела Европа преку најразлични настани како академски курсови, работилници и културни размени. Од година во година бројот на заинтересирани студенти за сместување во Државниот студентски дом Никола Карев од Охрид се зголемува. Во летниот период направени се и одредени зафати со цел да се подобрат сместувачките капацитети во домот. Директорот Маријан Ристески за одва истакна дека годинава се очекува исполнување на вкупниот капацитет дури до 90%. Државниот студентски дом Никола Карев од Охрид подготвено ги пречека студентите кои годинава ќе престојуваат токму тука. Во летниот период се направени и одредени зафати со цел да се подобрат и така добрите услови во нашиот дом. Направивме одредени молеро-фарбарски активности, како и санација на подните површини, истакна Маријан Ристески, директор на студентскиот дом Никола Карев. Ние релативно имаме добри услови во нашиот дом. Секоја соба си има свое купатило, се наоѓаме во централно градско подрачје, значи во непосредна близина и на Универзитетот за информатички науки и технологии и Факултетот за туризам, секоја соба си има и собствена тераса, потребен инвентар, интернет конекцијата. Минатата година беа набавени нови кревети и душеци, беа реновирани поголемиот број од собите во студентскиот дом, така да од година во година се прават напори за подобрување на условите за престој на студентите. Така да имаме пристојни услови за сместување во нашиот дом, тоа го покажува интересот за сместување кај нас. Во текот на годината исто комуницираме во начинот на исхрана, нивните желби, да удоволиме во составувањето на менијата. Формираме совет на станари со кои заеднички решаваме одредени проблеми или одредени активности кои што треба да ги имаме со студентите. Директорот Ристески се надева дека годинава капацитетот на домот ќе се исполни до околу 90%.
Охридскиот народен театар вечерва ќе изведе представата «Парламентарки за хуманитарни цели». Собраните средства од представата ќе бидат донирани за помош на загрозените семејства од подрачјето зафатено од големата поплава што го зафати Скопскиот регион. Представата е работена по текст на Сашо Димоски, а според комедијата «Жени во Народното собрание» од старогрчкиот комедиограф Аристофан. Во представата играат Јасмина Билаловик, Никола Тодоровски, Стрезо Стаматовски, Сашо Ристовски, Филип Кипровски, Павел Маслов, Елизабета Стефановска и Ивица Цонев. Почеток на представата е во 20 часот, а влезот чини 150 денари. Препорачена возраст за оваа представа е плюс 15 години. Со последната трка маратонот на 2000 метри, каде право на учество има сите учесници од сите дисциплини, официјално заврши 15-тата интернационална кајак кану регата Охрид 2016 во организација на кајак кану клубот Стрмец од Охрид. На оваа регата покрај домакинот учество зедоа и клубови од Грција, Полска и Црна Гора. Кајак кану клубот Стрмец утринава по 16-ти пат ја организираше регатата од меѓународен карактер на мирни води во Охридското езеро. На овогодинешната регата учество зедоа екипи од Грција, Бугарија, Србија, Црна Гора и Полска, а македонски представник беше домашниот тим Стрмец од Охрид. Денеска се одара 16-та регата во кајак и кану на мирни води Охрид 2016. Учесници беа од 6 држави: од Полска, од Бугарија, од Србија, од Црна Гора, од Грција и од Македонија. Победник на годинашнава регата е екипата од Грција, од Волос. Втора е екипата на домаќинот Стрмец од Охрид и трета е екипата од Србија, од Зрењани. Денеска времето извонредно не послужи, покри тоа што имавме утрински малку дожд, али извонредно не послужи времето и во најдобар ред ми се чини во последните години едно од најуспешните регати, во најдобар ред завршена, ево сите се општо задоволни, тука се и спонзорите кои ја помогна оваа регата, на општо задоволство, на сите се заврши многу успешно. Учесниците, задоволни од гостопринството на домакините и од целосната организација на регатата, тие изразија голема благодарност за поканата и се надеваат дека оваа традиција ќе продолжи и во иднина, а од година во година регатата ќе станува се помасовна. Долазим из Србије, кајак клуб Бездан Дунав. Доаѓам од Србија, од клубот Бездан Дунав од Зрењанин и сум во улога на водач на екипата, а исто така и татко на две надпреварувачки кои во Србија се првакини на 1000 метри во К2. Веќе неколку години учествуваме на оваа регата и сме многу задоволни од гостопримството на домакинот, а се надевам дека и во иднина ќе бидеме дел од оваа убава регата. За прв пат доаѓаме во Охрид и целата организација како и градот се прекрасни. Задоволство ние што го освоивме првото место на ова 16-то издание од регатата и се надевам дека повторно ќе бидеме дел од истата наредните години. Јас сум член на кајакарскиот клуб Стрмец од Охрид и учествувам во К1 надпреварување. Го освои второто место. Задоволна сум и ќе учествувам повторно од година. Зовам се Јована Делиќ и Србија. Јас сум Јована Делиќ и доаѓам од Србија од кајак кану клубот Дунав од Бездан. Но оваа регата се надпреварува во дисциплините К1 на 500 метри и К2 на 500 метри, каде ги освои првите места. Јас сум Марија Делиќ и исто така сум надпреварувачка од кајак кану клубот Дунав од Бездан, а иначе сум од Зрењанин. Веслав К1 на 500 метри, К2 на 500, К1 на 2 километри. Нова прекрасна регата денеска освоив две бронзи и едно злато, а се надевам дека и наредни години ќе бидам дел од ова надпреварување. Со последната трка, маратонот на 2000 метри, каде право на учество има сите учесници од сите дисциплини, и официјално заврши 16-тата интернационална регата Охрид 2016. Попладнево на церемонијата која се одржа на кејото до Охридското езеро, се доделија дипломите и медалите на поединците, кои остварија најдобри пласмани во сите дисциплини, како и пехарите за трите клубови, кои остварија најдобри резултати во севкупниот пласман. Севкупен победник на овогодинешното 16-то издание на регатата беше грчкиот тим од Волос. Второто место му припадна на домашниот тим Стрмец од Охрид, додека трети беа гостите од Србија, односно од кајак кану клубот Дунав од Бездан.
Во денешното издание на Дневникот во спортскиот блок ве известуваме за стартот на мечевите од Обштинската фудбалска лига, каде годинава ќе се борат 10 екипи. Во одвај за последниот натпревар на македонската кошаркарска репрезентација, во квалификациите каде за прв пат по 2007 година не успеа да се пласира на Европското првенство во 2017 година, на кое домакини ќе бидат Финска, Израел, Руманија и Турција. Викендов со надпреварите од првата рунда започнува новата сезона во Обштинската фудбалска лига, која и годинава број 10 екипи. Минатата сезона од Обштинската фудбалска лига во Третата македонска фудбалска лига се пласираа екипите на Охрид и Сатеска, а и годинава борбата ќе биде иста, односно два нови тима ќе се борат за влез во погорниот ранг. Двојките кои ќе ги одмерат силите во првото коло ќе бидат Лешани со Рудар, Свети Петар со Лакочерей, Вулкан со Воска, Вапила со Славеј и Дебарца со Злести. Времето во Македонија денеска сончево и топло со мала до умерена облачност. Поплане најпрво од запад ќе се зголеми облачноста и ќе биде нестабилно со локален пороен дожд и грмежи претежно во западните и југоисточните делови. Во вечерните часови се очекува да дуба слаб до умерен ветер од југозападен правец. Утринската температура од 9 до 15, а дневната се движи од 24 до 32 степени. УВ индексот изнесува 6. Утре се очекува локален развој на нестабилна облачност, проследена со пороен дожд и грмежи претежно во западните и југоисточните делови. Позначителна промена на времето ќе има во понеделник, кога ќе преовладува облачно и свежо време со врнежи од дожд на места пообилни, а температурата значително ќе опадне на повеќе места и до 10 степени во однос на денешните. Следува графички приказ на ОДВА Метео. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со ОДВА телевизија, имајте пријатен ден.